Јавното претпријатие Стипион од Штип ги повикува граѓаните на соработка. Нивните проблеми од претпријатието сакаат да ги слушнат внимателно, а во исто време и да ги решаваат. Новата понуда за поголема отвореност и кооперативност важи веднаш, а започнува со апел кој се однесува на периодот што престои, кога се очекуваат студ, ниски температури, мраз и опасни оштетувања на градските улици. Отворивме мобилна линија со цел граѓаните да ги пријавуваат ваквите дупки. Јавното претпријатие ги има сознанија за овие ударни дупки, меѓутоа верувам дека сите до сега не се пријавени или барем ние немаме сознанија за истите. Но, дали граѓаните на повикот ќе одговорат соодветно и ќе бидат одговорни барем во делот на пријавувањето на проблемите? Знаете ли дека постои сега акција, слушнате ли за тоа? Не, не се слушна. Не, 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 не. Нема, за тоа не ме питај, ништо не знам, не сам запознаен уопште и не знам што да ви кажам. Дека можете да пријавувате проблем ако имате на улица дупка или слично у Стипионо, односно во Па знам, знам да треба да пријавам. А пријавувале ли сте некој пат? Не, не. Не, а? Не сум пријавувала. Во добар дел и поради ова граѓанската индолентност, многу често некои комунални проблеми траат долго или едноставно застаруваат. Оттука од Стипион доаѓа нов предсезонски апел. Молба до граѓаните да се јават на мобилната линија, со што јавното претпријатие ќе излезе на лице место и ќе ги санира овие ударни дупки. Инаку бројот на кој граѓаните може да пријавуваат проблеми е следниов: 070 469 532.